Помалку од 300 од вкупно 1000 потписи се потребни за петицијата на Здружението Грин ОРГ за намалување на цената на вода се најде на разгледување пред кочанските советници. На онлајн петиција се одлучија откако бројот на жалби од страна на граѓаните дека сметките за вода им се повисоки од сметките за струја зачестија. Со последната корекција во цената, Кочани доби најскапа вода за пиење во државата, каде што метар кубен чини 39,92 денари. Граѓаните најавуваат колективна тужба, а високите сметки сериозно го оптеретуваат скромниот македонски буџет, коментираат од Здружението. Голем дел од нив имаат доставувано жалби дека плаќаат повисока цена на вода од цената на струјата и покрај тоа што внимаваат на истата. И додека властите се правдаат дека цената на водата се покачува поради тоа што се зголемиле трошоците околу испумпувањето на водата од бунарите, граѓаните се категорични дека високите сметки за вода се должат на превработеноста во комуналните претпријатија. Од минатата недела и штипските советници изгласаа повисока тарифа. И сам ко ми дојде 900 динари, 1000, 1100. Па тоа не е у ред. Не е у ред ни малку. Најубаво да е на март, ама ако е нужно да се покачи, ама не драстично, не многу. Малку, да не осети народот. И има преработеност, не знам. Партиски секој пат бил. И една и друга партија се вработува свои луѓе, да. Они мора да качуваат за тоа што вработени имат. Во наредните три години цената на водата за пиење во Штип ќе се зголеми за 5,44 денари. Засега најевтина вода пијат жителите во Каменица, каде што за метар кубен плаќаат по 24 денари.